Крај на честите дефекти и недостиг на вода во Горна Железничка во Штип треба да обезбеди реконструкцијата на главната водоводна линија која започна од денес. Активностите денес е реконструкција на главната водоводна линија на улицата Петар Попарсов. Главната траса изнесува 340 метри, додека приклучните линии до корисниците се 760 метри. Инаку, извршени се сите подготвителни работи, поставени се сервисни вентили и при изведбата на овие активности, работни активности, ќе се трудиме што е можно помал број на домаќинства да останат без вода. За овдешните жители ова е повеќе од очекувана вест, зашто слабиот притисок и честите прекини во водоснабдувањето за повеќето овде беа секојдневие. Па нема ти, нема притисок горе, може и одма и замрзнуваш и кога мало притисок, замрзнуваш летоска, па нема луѓето. Секој доаѓа тука на вентилот, мислат дека сопренаме и тоа толку е. Сега кога ќе биде ова и 90 цевката, веројатно ќе биде, мислам ќе има добро притисок, ќе имат. Па да, мислам дека треба да се реши. Ќе се реши, ќе се реши. Веруваме, мислам дека ќе се реши. По промената на водоводната линија во населбите Горна и Долна Железничка, општината планира и други градежни зафати. По завршувањето на оваа инвестиција во водоводната линија, како општина имаме цел да ги решиме проблемите во оваа населба кои што ги знаеме. Другиот проблем со кој што се соочуваат е потребата од канализација во Долна и Горна населба Железничка и веднаш потоа, кога ќе се инсталираат сите подземни мрежи, ќе се заврши со асфалтирање на останатите улици во населба Железничка, кои што досега никогаш не биле асфалтирани. Горна и Долна Железничка се дом на над 10.000 семејства, а проблемите со водоводната, канализационата линија и уредени улици се провлекуваат со децении.